Во склоп на годишната програма во реализација на Министерство за култура, нашата библиотека по пети пат го реализира овој проект Ноќ со Андерсен. Ова е многу интересен вечерен настан, кој по примерот на сите светски библиотеки се организира секогаш последниот петок во месецот и на ниво на цел свет се одредува по која бајка работат децата. Овој пат тоа е Оловниот војник. Ние избравме група од 15 дечиња, по три од секое основно училиште од предметна настава. Истите ќе бидат дел од вечерниот настан од 20 часот до утрешниот до 1 часот по полноќ. Ќе бидат присутни со богата програма. Во самата програма имаме гост и од театарот, Виктор Арев, ќе им чита бајки на децата, секако со осврт на Оловниот војник. Потоа ќе овозможи мала драматизација на дел од самата бајка. Ќе гледаме филмови, цртани филмови од Андерсен, нели, Ханс Кристиан Андерсен е познат дански писател на бајки, според неговото раѓање е Меѓународниот ден на детска литература и во чест на тоа ние вечерва ќе организираме еден ваков настан, значи по примерот во светски рамки.